добро вечер. Втор дневник на регионалната телевизија О2. Охрид домакин на саемот за туризам во Скопје. Денот на македонската полиција и на службата за безбедност со прикладна свеченост беше одбележан од страна на СВР Охрид. И најмладите го одбележаа денот на службата за безбедност. Моштите на Свети Ѓорѓија Победоносец и неговата чудотворна икона денеска ни струга. Како да се обезбеди домашна нега? Кои се процедурите за добивање на истата по неодамнешните измени во законот? Охриѓани сметаат дека треба што повеќе велосипедот да се користи како превозно средство наместо автомобилите. Синоќе на атрактивната плажа на Охридското крајбреже Куба Либра се гледаше надпреварот од полуфиналето на Лигата на шампиони помеѓу Барселона и Бар Минхен. Во дневников избори на останатите спортски вести, како и избор на вести од светот. Гледајте не! Започна меѓународниот саем за туризам во Скопје. Охрид домакин. 7 мај денот на македонската полиција и службите за безбедност. Торнада пустошат во централниот дел на Соединетите Американски држави. Започна меѓународниот саем за туризам Скопје Travel Market во Скопје. Охрид за прв пат е домакин, а целта е збогатување на туристичката сезона со домашни и странски гости, како и продолжување на туристичката сезона. Саемот беше официјално отворен од страна на Кристијан Джамбазовски, директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот во Македонија, и Никола Бакрачевски, градоначелник на Општина Охрид. Охрид за прв пат домаки на меѓународниот саем за туризам Скопје Travel Market, што од денес до 9 мај се одржува во Скопје. Официјално саемот беше отворен од страна на Кристијан Джамбазовски, директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот во Македонија, и Никола Бакрачевски, градоначалник на Општина Охрид. Бакрачевски истакна дека на задоволство на охриѓани и охридските туристички работници, Охрид има можност и како град и како локална самоуправа и сите оние чинители во делот на туризмот да ги презентираат своите туристички понуди. Правиме напори да преку учество на вакви манифестации, во кои што ние се водаме како домакини, меѓутоа и како активни партиципиенти, преку организација на директни средби помеѓу туроператорите, туристичките агенции, медиумите кои што работат прилози од делот на туризмот и сите они поддржувачи на промоцијата на туризмот, да остварат директни контакти со охридските туристички работници во насока на подобрување и на презентација и на промоцијата на охридска туристичка понуда и секако во насока на развој на она што значи активност, секоја активност што значи подобра туристичка презентација на градот Охрид. Имаме многу полиња на кои продолжуваме да работиме во поглед на промоција на туризмот и зголемување на приливот на гости, додаде Бакрачевски. Александар Ивановски, проект координатор од кластерот 1, вели дека преку интегрирана понуда ќе се промовираат пред туристите убавините на Охрид. Гостите пред се имаат туристички лиценциран водич кој што е домакин во самата тура, значи цело време ги следи. Се започнува со презентација на 7 занаети по Охридската чаршија, турата продолжува низ старото градско подрече по културните знаменитости и вечерта попладнесно, односно се патува во село Елшани, каде што следи презентација, односно самите гости да искусат каков е начинот за да се подготви тесто, за да се сучат кори, за да се направи комат или петулици или зелник, сите тие работи. И потоа со еден прекрасен поглед кон Охридското езеро следи етно масажа. Утре дента туристите продолжуваат со прошетка со пловен објект каде се предвидени посети на одредени локации како и презентација на рибарските вештини, додаде Ивановски. Денот на македонската полиција и на службата за безбедност со прикладна свеченост беше одбележен од страна на СВР Охрид. Началникот на овој сектор Оливер Ефтимов истакна дека сите активности се извршуваат транспарентно и професионално. Подпаролот Стефан Димовски потенцираше дека секторот во однос на минатата година бележи намалување на криминалните активности. Свој обраќање имаше и председателот на Советот на Општината Гордана Конјановска, која го изрази своето задоволство од работењето на СВР.
7 мај, денот на службата за безбедност и ден на македонската полиција одбележан од страна на СВР Охрид. Началникот на овој сектор Оливер Ефтимов истакна дека целото подрачје кое го покриваат се што се однесува до обврските на безбедносен план се извршува професионално, пожртвувано и посветено. Работата на СВР Охрид е ефикасна и ефективна и се темели врз владеењето на правото и демократските принципи со целосно почитување на основните човекови права и слободи и на вистинските ценности на општеството. Портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски истакна дека СВР Охрид е современа полициска организација која им служи на граѓаните. Секторот ефикасно работи во одржувањето на јавниот ред и мир, во борбата против сите видови криминалитет, во откривањето на сторителите на казнените дела и во другите сегменти од полициските работи, применувајќи ефикасни правни и демократски процедури и стандарди, при што во ова тромесечие бележи намалување на кривичните дела. Во текот на првото тромесечие од оваа година на подрачјето на СВР Охрид регистрирани се вкупно 447 кривични дела од сите области, што представува намалување за 19% во однос на истиот период минатата година, кога сме евидентирале 355 кривични дела. Во делот на класичниот криминалитет бележиме намалување за 25% во однос на периодот јануари-март 2014 година, кога имало 499 кривични дела. Зголемување на регистрирани казнени дела бележиме во областа на економски криминалитет, рече Димовски. Председателот на Советот на Општина Охрид, Гордана Конјановска, во своето обраќање го изрази задоволството од ефикасноста во работењето на СВР. Навистина е задоволство што неколку години поред веќе, од година во година, Охрид го потврдува имиџот на мирен и безбеден град. Бројот на несакани настани од типот на нарушување на јавниот ред и мир се намалува, има тренд на намалување. СВР и војнина ќе продолжи со исто темпо на работа со цел Охрид да е безбедно место за живење. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов по повод 7 мај, денот на полицијата и безбедноста, упати честитки до министерот за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и до министерот за одбрана доктор Зоран Јолевски. А во делот честитката се вели: македонската полиција постои за да им служи на македонските граѓани, да се грижи за секојдневната заштита на нивните животи, личната безбедност и собственост. Бореки се против организираниот и сериозен криминал, заштита на демократските институции утврдени со Уставот и спротивставувањето и заштита од тероризмот. Овластените службени лица придонесуваат кон добросостојбата и напредокот на Република Македонија и македонското општество. Преку честноста и професионализмот во работата, припадниците на Министерството за внатрешни работи на дело ја покажуваат посветеноста кон добробитта на македонските граѓани. На сите припадници на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија им честитам за професионализмот во извршувањето на одговорните задачи, но пред се за лојалноста кон татковината Република Македонија, се вели во честитката од председателот Иванов. А по повод 7 мај, денот на полицијата и безбедноста, честитка до Министерката за внатрешни работи упати премиерот на Република Македонија Никола Груевски. Во делот честитката се вели: како резултат на реформите кои што се спроведоа изминатите години во полицијата и генерално во ресорот за внатрешни работи во Република Македонија, како и континуираните вложувања во опрема и обуки на полициските службеници, македонската полиција покажа голема професионалност, ефикасност и бескомпромисност во справувањето со криминалот и безбедносните предизвици. Особено е значајно да се истакне улогата на полицијата во спасителните акции и ангажманот за време на природни непогоди, како и незината работа во заедницата и јакнење на довербата и врските со граѓаните во напорите за превенцијата на криминалот. Како резултат на ваквиот ангажман, довербата на граѓаните во полицијата се повеќе се зголемува, а полицијата несомнено стана гарант за безбедноста и јавниот ред и мир во општеството. Ваквата улога на полицијата во изминатите недели, а особено овие денови, е ставена на тест кој досега успешно го положи, се вели во делот честитката на премиерот Груевски. И најмладите го одбележаа денот на службата за безбедност. Веќе втора година градинката Јасна Ристеска во соработка со полицијата и секторот за образование при локалната самоуправа го реализира проектот „За мојата безбедност се грижиме јас и мојот пријател полицаец“.
Директорката Розе Костеска вели дека ова што децата ќе го научат за безбедноста на најмала возраст, остануваат како трајни вредности кои ќе ги негуваат. Денот на службата за безбедност денес одбележани од децата од сите клонови на градинката Јасна Ристеска. Преку проектот за мојата безбедност се грижиме јас и мојот пријател полицаец во соработка со полицијата и секторот за образование при локалната самоуправа, веќе втора година се опфаќаат активностите за безбедноста на децата во секојдневното живеење. Дечињата велат дека полицаецот е нивниот најголем пријател и дека многу научиле од него. Тој им помогви на децата ако се изгубат. Јас учев за полицаецот и децата ќе се изгубат, тој ги најдуват. Полицајцот, кога се чукнат, коли казни. Полицајцот ги штити децата. Како свирит и како прајат со раката. Полицајцот, наш пријатен, ги покажуваше штитниците, собраќајните знаци. Зелено, жолто и црвено. Полицајцот ги стават затвор дека крадеците крадат. На пешачки премин да гледаме лево десно. Целта на проектот е децата уште од најмала возраст да се научат како треба правилно да живеат, да се однесуваат во одредена непријатна ситуација, како да му се обратат на нашиот пријател полицаец, но и да се избегнат сите предрасуди кон полицајците и да се покаже едно големо внимание кон истите кои се грижат за нашата безбедност, вели директорката на градинката Розе Костоска. Поддршката со полицијата ја реализираме во текот на целата година кога полицајци од СВР Охрид се присутни во нашата градинка заедно на активностите со децата во воспитните групи и во градинките воопшто. Исто така дечињата се присутни во просториите каде што работат полицајците, се запознаваат со нивната работа, со квалитетот на работа, со нивните средства и помагала кои што ги користат при работата и како се грижат за безбедност, за безбедното живеење. Се надеваме дека она што децата ќе го научат на најмала возраст останува како трајни вредности кои децата ќе ги негуваат, додаде Костовска. Полицајецот е во секој момент пријател на дечињава и родителите, она така предрасуди кои што ги има на времето, да ги отргнеме од самите дечиња, да ја покажеме нашата опрема со која што располагаме и да ја доближиме до самата мислам, до самите дечиња. Во моментов проектот се реализира во Охрид со цел да се прошири на поголем дел од западниот регион каде ингеренција има СВР Охрид, а каде веќе е отпочната соработка со тамошните градинки. Денеска во Струга традиционално се одржа црковна манифестација на вториот ден од празникот Ѓурѓовден. Моштите на Свети Ѓорѓија Победоносец и неговата чудотворна икона денеска ја благословија Струга, а ова е единствена ваква манифестација во нашата држава. Охридските готвачи од нашите познати ресторани има можност да стекнат нови искуства од еден од најпознатите американски готвачи Кевин Сбрага. Готвачот подготви американско традиционално јадење, кое нашите готвачи го сервираа на свој специфичен начин. Кевин Сбрага истакна дека му е чест што ќе ги пренесе неговите искуства на охридските готвачи, а со тоа ќе поттикне и креативноста во кујната. Домакин на овој настан е Факултетот за туризам и угостителство, а покровител е Американската амбасада. Работилница за готвење во Охрид, домакин и организатор на овој настан е Факултетот за туризам и угостителство од Охрид, а покровител е Американската амбасада. Чувствувам големо задоволство што на едно место ги собравме најдобрите готвачи и менаџери на ресторани од Охридскиот регион да научат нешто повеќе за готвењето од врвниот американски готвач Кевин Спрага, истакна професор доктор Ангела Крстановска Василевска од Факултетот за туризам и угостителство. Денеска целта беше Кевин да го подели своето искуство со нашите готвачи, нормално. Сите по нешто научија, размени искуства и, нели, како крајен резултат, ги гледа сите овие јадења на местите на нашата маса, кои што на крај беа сервирани од истите компоненти на различен начин сервирани. Кейтлин Турк од Атежето за култура и образование при амбасадата на САД за одва истакна дека со гостувањето на Кевин Спрага ќе се поттикне креативноста кај готвачите од Охрид. Го имаме курсот тука со Факултетот за туризам и гастрономија. Утре со студентите ќе бидеме исто на факултетот, меѓутоа истиот програм со готвачите ќе го имаме и во Скопје. Ми беше многу мило да ги видам македонските колеги кои се инспирираат да готват заедно со мене едно типично американско јадење, вели Кевин Спрага, кој освен готвач е собственик и менаџер на три ресторани во Америка. Тој вели дека вкусил нашата храна која многу му се допаднала. So today I got to have meze.
Почнавме со мезе, како што бива, навистина свежо, одлично, ми се допадна многу, но нешто што го одбележи мојот ручек е секако пастрмката, свежа, извадена од Охридското језеро, навистина беше прекрасно спремена. Кевин спрага, со него во Америка ќе ги понесе кромидот, лукот, црвената пиперка и доматот. Кај да одам, тоа секогаш ќе биде поврзано со вкусот на Македонија, додаде за одва готвачот спрага. Покрај локалните две вести од светот. Неколку десетици торнада пустошеле по централниот дел на САД, корнејќи куќи од темели, превртувајќи автомобили. Додека поради обилните врнежи имало и поплави, јавуваат американските медиуми. Во Рим на аеродромот Фјумичино избувнал пожар во кој на три лица им била пружена медицинска помош откако вдишале чад. Пожарот е згаснат, а аеродромот бил затворен до 14 часот. Телевизискиот канал специализиран за метеорологија Weather Channel известил дека во сојузните држави Канзас, Небраска, Тексас и Оклахома биле забележани најмалку 29 торнада. Засега нема извештаи за можни човечки жртви, а најголемата материјална штета била забележана во Оклахома Сити, која ја погодиле две торнада во ист ден. Во тој град се уништени куќи, ветриштата превртувале автомобили на автопатите и бил предизвикан прекин во снабдувањето со електрична енергија. Во јужниот дел на Оклахома Сити вчера за прв пат во историјата било издадено предупредување за поплави поради обилните дождови. Во градот Татал, околу 50 км југозападно од Оклахома Сити, вчера поради оштетување од торнада од Золошка градина побегнале повеќе мечки, но набрзо биле фатени. Во централниот дел на Соединетите Американски држави и за време на следниот викенд се заканува исклучително лошо време. Благодарение на бавното движење на временската маса од едниот кон другиот крај на Америка, соопштила Американската метеоролошка служба. Главниот римски аеродром Фјумичино е затворен откако избувнал пожар во просториите за багаж. Нема потешко повредени, а најмалку три лица добиле медицинска помош затоа што вдишале чад. Пожарот избувнал синоќа после 22 часот во подземниот простор за складирање на терминалот 3 кој служи за меѓународни летови. Во гаснењето на пожарот учествувале десетина противпожарни возила, а затворен бил и главниот автопат во Рим за да можат слободно да поминат и противпожарните и амбулантните возила. Пожарот е згаснат, но аеродромот бил затворен денес до 14 часот, јавиле италијанските медиуми. Продолжуваат протестите организирани од групи на насилници, од кои дели во алкохолизирана состојба сакаат да предизвикаат инциденти преку напади врз полициски службеници, новинарски екипи како и автобус на ЈСП. Премиерот Никола Груевски изјави дека и нападите во вторникот биле предходно организирани од поддржувачи на СДСМ, кои сакале да исценираат ситуација дека владата преку полицијата се однесува насилнички кон граѓаните, со цел дестабилизација во државата. Вчерашните протести пред собранието на Република Македонија, кои навидум започнаа мирно, резултираа со напади врз новинарски екипи, фрлање на камења и стаклени шишиња кон полициските службеници, како и напад врз автобус на ЈСП. Насилните хулигани кои носеа мајци или превези преку главите и кои видливо беше дека се во алкохолизирана состојба, на секој начин се обидуваа да предизвикаат судир со полициските службеници кои останаа воздржани. Во врска со одржаните протести во вторникот пред владата, премиерот Никола Груевски истакна дека беше очигледно дека тоа се однапред подготвени. Беше очигледно дека се подготвени однапред, затоа што луѓе дојдоа спремни со транспаренти, со реквизити, со не знам какви надписи што ги носеа, со средства за напади на полицијата, со маски на глави врзани одредени дел од насилниците што беа вчера. Значи дојдоа да направат тензија, дојдоа да ја предизвикаат полицијата за да има немир. Затоа што сака да покажат слики од Македонија како во Македонија има нереди и како полицијата го тепа народот. Груевски додаде дека се покажа токму спротивното, бидејќи полицијата действуваше крајно професионално и не превзема никаков чекор на континуираните напади од хулиганите. Луѓето што излегоа на протестите во најголем дел беа поддржувачи на СДСМ. Очигледна беше намерата на околу стотина, можеби повеќе, насилници, дел од нив добро познати на полицијата по различни криминални деанија во минатото, кои заради насилство, кои заради трговија со дрога, кои заради некои други ситуации, дел од нив членови на некои навивачки групи, луѓе кои што ги собрал еден или друг поединец со СДСМ задолжен за вакви работи, и дел од нив луѓе што се појавуваат и на сите тензични ситуации што ги има во главниот град понекогаш и пошироко.
Така што станува збор за луѓе кои што во најголем дел и се познати на полицијата по сторени кривични дела досега. Тие луѓе се обидоа со насилство да влезат во владата и сериозно ги нападнаа полицајците кои трајно професионално ја разбија групата. Не се дозволи да се сценира ситуација дека владата преку полицијата се однесува насилнички кон граѓаните. Безуспешен влез во една посериозна дестабилизација, додаде Груевски. Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги најостро ги осудува физичките напади врз главната уредничка на Весникот Вечер и снимателите на ТВ Сител и кршењето на просториите на Радио Слободна Македонија. Во контекст на настаните од последните денови, агенцијата повикува да се почитува правото на медиумските работници, слободно и непречено да ги извршуваат своите професионални обврски. Со оглед на тоа што слободата на информирање и правото на слободен прием и пренесување на информации се едни од темелните вредности на едно демократско општество. Денеска објавена беше 30-та бомба поред од страна на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Со оваа бомба беа презентирани телефонски разговори според кои наводно МВР прикривало информации за смртта на Никола Младенов. Случајно или намерно власта истрагата ја водела непрофесионално и неодговорно, рекол Заев, при што побарал да се отвори нова истрага за овој случај. Инаку голем дел од медиумите пред почетокот на денешната пресконференција на лидерот на СДСМ Зоран Заев, во знак на протест на насилствата врз медиумите, организирани од активисти на СДСМ, ги спуштиле камерите и ја напуштиле пресконференцијата. ВМРО-ДПМН е поддржува надлежните институции да спроведат нова истрага во случајот на трагичната смрт на новинарот Никола Младенов. Немаме никаква дилема дека во овој случај е постапено одговорно, но заради потребата од целосна доверба во постапките и институциите, поддржуваме нова истрага под надзор на новинарската фила, представувана од Сдруженија, луѓе од семејството, совет на експерти. Како што и секогаш во изминатиот период се залагаме за правна разрешница. Денешниот прес на Зоран Заев, на кој што повторно пушташе сечени и креирани материјали, е класична злоупотреба на трагичната смрт на човек, исто како што направи во случајот со расчистеното убиство на Мартин Нешковски. Како да се обезбеди домашна нега? Кои се процедурите за добивање на истата по неодамнешните измени во Законот за добивање услови на домашна нега? Од Центарот за социјални работи вела дека најпрво потребно е матичниот доктор да закаже термин преку мој термин во некој од клиничките центри, како што се во Штип, Тетово, Скопските клиники и најблискиот клинички центар кај нас во Битола. За пациентите да не се малтретираат и да се носат во блиските клинички центри, постои можност до посебно барање конзилиарната комисија да дојде дома. Последните измени во законот беа донесени изминатата година, а уфати промени и во условите за добивање на право за надоместна нега или помош од друго лице. Со измените што треба да ги достават странките врз основа на медицинската документација од аспект на локалното третирање, треба да достават конзилиарно мислење од комисијата што е при клиничката болница. Такви клинички центри во нашата близина има во Битола, а останатите се во Тетово, Штип и Скопските клиники. Матичните доктори треба повеќе да се вклучат во оваа активност и повеќе да ги информираат пациентите. За да се добие тоа конзилиарно мислење, значи матичните лекари треба да договарат термин, мој термин да му закажат на странкиве во дотичната клиничка болница. Врз основа значи на тоа мислење конзилиарно, потоа документите се донесуваат овде и документацијата се поднесува во Скоп. Согласно на правилникот, конзилиарната комисија донесува одлука врз основа на непосреден увид на странката. Може да се донесе одлука врз основа на истата да не мора да оди во клиничките центри надвор од градот, со што конзилиарната комисија да дојде во собствениот дом на барателот. Во правилникот има шифрарник на болести, каде што се определени сите болести по и и шифрирани фактички, значи тоа е шифра на болеста што ја има, шифра на болеста, значи во правилникот се наведени сите болести на кои што им следува нега. Прегледот за конзилиарното мислење со наот од најмалку тројца доктори се закажува кај матичниот доктор преку мој термин. Без разлика дали лицето е непокретно, мора да има дијагноза за да добие домашна нега. Охриѓани сметаат дека треба што повеќе велосипедот да се користи како превозно средство наместо автомобилите. Овој начин на превоз е поекономичен, го намалува загадувањето на животната средина, се подобрува и здравјето на луѓето.
Во Охрид има недостиг од соодветни велосипедски патеки и пунктови каде би се оставале велосипедите, со што би се зголемила безбедноста на сите учесници во сообраќајот, сметаат граѓаните. Мај е месец на велосипедизмот. Охриѓани споредено со порано се повеќе користат велосипед како превозно средство наместо автомобил. На прашањето кои се бенефити ги добиваат со велосипедот и што е тоа што му недостасува на градот за подобар велосипедизам. Еве што за одва кажаа нашите сограѓани. Јас секогаш го користам велосипедот и мислам дека треба и повеќе луѓе да го користат. Поекономично, добро за здравјето. Воздухов, помалце ке се загадвит. Не троши тич, така да, би требало. Ама патеки појќе да има за велосипеди, зашто много сме загрозени. Сега ние малку патеки немаме за велосипеди, али би било по-добро да се вози велосипед. Треба да се користи повеќе велосипед. Да, треба да се користи повеќе. Велосипедистот кој скоро 90% од своето време поминува на велосипед, Жанко Зажголабовски апелира што повеќе да се користи ова превозно средство. Тој додава дека е жалосно во град како Охрид во кој се е блиску да се вози автомобил. Она што е важно е што има се поголем интерес за велосипедизмот, вели Голабовски. Тој потенцира дека најголем проблем е што нема соодветна велосипедска патека по која би се движеле велосипедистите. Што повеќе на велосипед, затоа што ето реков и поздраво и поевтино и побрзо се завршува секоја работа, затоа што Охрид толку мал град е стварно жалосно, ти за пола километар, еден километар, па и 2-3 километри да запалиш автомобил. Во Охрид недостигаат и пунктови каде би се оставале велосипедите, а сите велосипедисти мора со себе да имаат светлички елек. Кацига, како и да имаат задолжително светла на велосипедот, со што безбедноста би се зголемила, смета Голабовски. Една вест од светот. Рускиот легендарен произведувач на огнено оружје Калашников за прв пат ја прикаже модернизираната пушка АК-74М на парадата по повод денот на победата на 9 мај на Московскиот Црвен плоштад. Компанијата Калашников тврди дека славната јуришна пушка сега ќе биде за 50% попрецизна. Новата јуришна пушка ќе биде опремена со најсовремени оптичко-електронски и ласерски направи за нишанење, светлосни батерии за ниска видливост, како и додатоци за намалување на бучавата при стрелањето. Пушката ќе има и ласер за 40 милиметарски гранати и бајонет. Модернизираното оружје ќе биде демонстрирано од страна на кадетите на една од двете врвни руски морнарички академии, Високата пацифичка морнаричка школа Макаров на парадата на 9 мај. Со воената парада на Црвениот плоштад во Москва ќе се одбележи 70 годишнината од победата на СССР над нацистичка Германија. Синоќе на атрактивната плажа на Охридското крајбреже Куба Либра се гледаше надпреварот од полуфиналето на Лигата на шампиони помеѓу Барселона и Бајерн Минхен. Фановите на германскиот фудбалски гигант Бајерн и цела Македонија организираат голем број активности, а следно е хуманитарниот турнир кој ќе се одржи во Штип и крводарителската акција во Велес. Никола Гаврилов, председател на овој фан клуб, за одва истакна дека преголема е честа да се гостува во Охрид. Нашите домакини фанови на Бајерн Минхен презадоволни од организираниот настан. Фановите на Бајерн Минхен од цела Македонија организирано го бодраа својот тим, собирајќи се во една од најатрактивните плажи на Охридската ривиера, Куба Либре. Оваа плажа беше домаќин на повеќе од 100 фанови на германскиот фудбалски гигант. Нашата група број повеќе од 500 членови, а пред две недели официјално не признаа и како фан клуб во европската фамилија на фанови во Минхен. Истакна за гледачите на Одва телевизија председателот на фан клубот Бајерн Минхен од Македонија Никола Гаврилов. Функционираме веќе од септември навака доста активно, правиме собири, до сега значи во Велес, во Штип, во Прилеп, Битола, Радовиш и ево сега град домаќин Охрид и баш ни е мило дека тука што може да видите колку се присутни, значи голем број. Не има, значи од цела Македонија.
Покрај собири правиме и различни акции. Една од акциите ни беше штампање на мајци со лотот од Барн, за кој имаше голема побарувачка. Сега имаме директна нарачка од Минхен за нашите дресови на Барн Минхен, додава за ОДВА Никола Гаврилов. Тој вели дека наскоро ќе имате хуманитарен турнир во кој ќе се натпреваруваат 8 екипи од различни фан клубови, а ќе се одржи во Штип. Парите кои ќе се соберат на тој натпревар ќе бидат донирани за дете од Штип кое е во инвалидска количка. Организираат и крводарителска акција во Велес. Охридските фанови задоволни од посетеноста на надпреварот. Ние ги застапуваме фановите на цела Македонија. Ние како домакини одлучивме тоа да биде во Охрид и се надевам дека добро ги пречекавме. Од фан клубот најавуваат и голем број акции кои ќе се одржат во иднина. Од септември за членовите на нашиот фан клуб ќе организираме и авионски летови за следење на надпреварите на Баерн Минхен, додаваат од фан клубот на Баерн. Победи за Хјустон и Кливленд во полуфиналната серија од НБА Лигата. Со победите над Лос Анджелес Клипер со 115-109, односно Чикаго со 106-91, го изадначија резултатот на 1-1 во плейоф сериите во конференцијските финалиња. Најефикасен во победничкиот состав беше Леброн Джеймс со 33 поени, 8 асистенции и 5 скока. Джеймс Харден имаше вкупно 32 поени, а половината од нив ги постигна во последната четвртина од мечот. Кај Клипер се најдобар беше Блейк Грифин со 32 поени, а недостасуваше Крис Пол. Во плейоф дуелите во следните два надпревари, дополнителни возбудувања ќе донесе промената на домакините. И кошаркарите на Атланта и Мемфис претходно го направија истото, а и сите 4 дуели во плейофот во втората фаза започнуваат со идентичен скор 1-1. Променливо облачно и нестабилно време со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, особено во северните и источните делови од земјата, најави за утре Управата за хидрометеоролошки работи. Локално се очекува процесите да бидат поинтензивни со силни електрични празнења и интензивен пороен дожд, а не се исклучува и можноста за изолирана појава на град. Во регионов најава за грмотевици и дожд има за викендов. На ОДВА телевизија следува метеа. Почитувани, на телевизија ОДВА го следевте второто издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Пријатна вечер со програмата на телевизија ОДВА.